Следна наша тема се изборите за Европскиот парламент и нивното влијание врз амбицијата на земјава наскоро да ги почне преговорите за членство во Европската унија. Дали поразот на Макрон во Франција дополнително ја комплицира ситуацијата за земјава? Како кон Северна Македонија ќе се постави Мицотакис, кој се чини наскоро ќе стане нов грчки премиер? Ова се дел од прашањата чии одговори ги бараме во следните неколку минути. Прво одиме до Германија, каде е колегата Владимир Мирчевски. Владимир, како може да се сумира исходот од изборите за Европскиот парламент во 28-те земји членки на Унијата? Васко, овие избори за Европскиот парламент донесоа два интересни резултата. Првиот е дека евроскептичните партии, крајно десните партии, поединечно во некои земји, особено во Велика Британија и во Франција, направија голем напредок. Меѓутоа, од друга страна, на глобално ниво ги немаат бројките на кои што се надевали, па кои што ги очекуваа дека ќе ги освоат. Од друга страна, проевропските партии освоја повеќе од 80% од местата во Европскиот парламент, меѓутоа, од друга страна, се доста фрагментирани и поделени на повеќе опции. Е, са, во однос на Македонија има два аспекта кои што се многу битни. Прво е како поразот на партијата на францускиот претседател Емануел Макрон од Националниот фронт од крајната десница на Мари Ле Пен во Франција ќе се одрази врз евроатлантската интеграција на Македонија и желбите во јуни да добие датум за старт на преговори. А од друга страна, тука исто така е поразот на левичарската Сириза во Грција и најавата дека Грција ќе оди на предвремени парламентарни избори, што значи дека веќе на почетокот на јули е многу можно Грција да има нова влада, која што нема толку многу благонаклоно да гледа или позитивно да гледа на преспанскиот договор кој што е подпишан пред речиси една година. Од друга страна, овде во Германија исто така резултатите се многу интересни, како од прво покажа пад и на владеачката ЦДУ-ЦСУ, Унија на Ангела Меркел, и на низиниот коалицијски партнер, тоа се Социјалдемократската партија, и можноста, поради слабиот резултат, социјалдемократите да напуштат владеачката коалиција со Меркел, што би значило пад на незината влада и може би до крајот на годината нови предвремени избори во Германија, кој што знаеме дека е моторот, дека е главната земја членка на Унијата. Европската народна партија, ова традиционалната десница, ИПП, социјалистите и социјалдемократите немаат веќе самите две групации сами мнозинство во Европскиот парламент, така што ќе им треба коалиција најмалку со либералите, кои што се трета сила поред во Европскиот парламент, ако не и со зелените, кои што се четврти. Да, најверојатно во еден триаголник на Европските народни партии и ИПП, социјалистите и социјалдемократите и сега веќе либералите, кои што освоја преку 100, чинам 107 места во Европскиот парламент, ќе треба да се бара изгледот на идната Европска комисија. Ако доскоро се сметаше дека Манфред Вебер, кандидатот на десните партии од Германија, речи си известен председател на Европската комисија, сега таа опција по овие вчерашни резултати не изгледа толку изгледна. Исто така, од друга страна, холандијанецот Франц Тимерман, кој што се смета за кандидат на левичарските партии, не е многу изгледен кандидат или многу изгледен потенцијален добитник на позицијата прв шеф на Европската комисија. И затоа може би како неочекуван трети играч се јавува кандидатката на либералите, актуалната еврокомесарка Маргарет Вестагер, која доаѓа од една помала партија во Данска, која што се смета дека би можела, бидејќи доаѓа од една центристичка партија, да ги обедини партиите и од левицата и од десницата, зборам за партии кои што се проевропски ориентирани. Меѓутоа, тоа ќе биде појасно во следните дени во која насока ќе тргнат преговорите во Европската унија. Исто така, во оваа анализа не треба да се заборави и улогата на зелените партии, кои што имаат можеби историски едно најдобрите успеси, имаат освоено околу 70 места од 751-то место во Европскиот парламент. Благодарам. Пред да се поврземе со Атина, каде не чека професорот Јанис Армаколас од влијателниот Think Tank Елиамеп, да ги слушнеме мислењата на универзитетскиот професор Абдула Азизи, кој на Универзитетот на Југоисточна Европа предава предмети поврзани со Европската унија, и на Љупчо Петковски, кој е прв човек на Евротинк, организација која исто така има експертиза во европските теми. Еве што мислат тие за влијанието на европските избори врз европерспективата на земјава. Во Франција, нели, Макрон, партијата на председателот Макрон беше изначено дури изгуби од крајната десница, меѓутоа доколку се погледнат гласовите и на другите партии, гледаме дека повторно центарот, мејнстрим партиите таму однеле победа. Сега како тоа ќе се протолкува од страна на Макрон? Знаеме дека и одложувањето на датумот лани и најголемите резерви кон проширувањето, давањето, нели,
датум за почеток на, за преговори за Македонија и Албанија доаѓаше токму од таа француска елита. Како ќе се одвиваат таму работите, не може да знаеме. Меѓутоа, мислам дека во најдобар интерес и нивен е да се подржи тој процес и да, да се отвори. И трета работа што ја научивме и што не беше толку очекувана, не се ни разговараше толку за неа, се е потенцијалното, да кажеме, паѓање на германската влада. Затоа што и во Германија резултати се такви да притисокот е врз владеачките партии, социјалдемократите целосно потврдија на овие избори и веројатно ќе влезат во процес на преиспитување на нивната улога во коалицијската влада. Гласовите дека губат поради тоа што се во коалиција нели со центар десната партија на Меркел ќе станат се посилни и ја очекувам дека таму можна е веројатно да се преиспита целата таа коалиција да се оди можеби на избори порано од планираното, за како ќе се изваде одвојувањето од Албанија, ако тоа уопште се оди на, воопшто се оди на таква опција, е прашање на некаква политичка механика која што ќе договорат. Меѓутоа, јас сум се уште оптимист дека нели, датум ќе има годинава. Нук мен дојче зидјат парламентите европјан, до тихон шум на дешим на политикаве та башкимите европјан визави Балканит Перендимор, përshkak se politikat e bashkimit evropian janë qartë të definuara në strategjinë tërzërim drejt Ballkanit Perëndimor. Ndikimi mund të jetë minimal, megjithatë baza kryesore e politikave të bashkimit evropian për zërim drejt Ballkanit Perëndimor do të mbetet e njëjta. Dhe vendet anëtare, vendet kandidate të cilat pretendojnë për anëtarësinë apo presin veçmonë datën për marrjen e negociatave sigurisht Maqedonia, do të duhet vetë të realizojnë detyrat të cilat një kanë të bëjnë në oborën e shtetit. Dhe më pas, të flasim edhe për politika tjera, të cilat mund të jenë edhe rajonale, por vlerësimi për reforma bëhet në bazë individuale. Веќе реков на видеоврска од Атина го имаме Јани Сармаколас, професор на Универзитетот Македонија со седиште во Солун и истражувач на познатата грчка think tank организација Елија Меп. Со него ќе разговараме за исходот од вчерашното гласање во Грција, во која опозицијската Нова демократија оствари убедлива победа и на европските и на локалните избори, пошто премиерот Алексис Ципрас објави дека веднаш ќе оди на предвремени парламентарни избори. Професор Армаколас, добро вечер. Hello. Која е логиката на Ципрас да оди на вонред избори за кои знае дека ќе ги загуби? Listen, it was a heavy defeat for the government. I think they were expecting that the margin would be smaller. Even New Democracy, I think, was expecting that the victory would not have been so big. So given the 9.5 points percentage points difference, it makes it very difficult for Tsipras and his government to stay in power for another 4 months. Of course, they have the parliamentary majority to do so, but the electoral mathematics, so to say, of Greece make it almost compulsory for him to go to elections now. The reason is because if they would wait for another 4 months until late September or early October to hold elections, they could have even worse result and bigger difference between Nea Dimokratia and Syriza. So for them, it's important to go to elections now in order to keep the distance between the Nea Dimokratia, which will be first party, and Syriza, which will be the second party, in the same more or less difference, the same gap. I think one of the things that many analysts say is that it was possibly a mistake that Tsipras and Syriza did not go to elections together with the European elections, in the sense that they could have had a better result in the elections if it was held together with the European elections. That is gone now. So for Syriza, the point is how to minimize the damage and make sure that it remains the second biggest party with a significant high percentage so that they can continue to challenge Nea Dimokratia as opposition in the near future. И кога зборуваме за тешки одлуки во мандатот на Сириза меѓу УНИФЕ и договорот од Преспа, колку тој договор е виновен за ваквиот резултат на владеачката партија на вчерашните избори?
Listen, about this issue, I am among these people who tend to believe that the issue has been key in the public discourse, but it has not so much influence of the people's decision to vote. And the studies that I have read about the issue before the elections showed that it was not so important for everybody. It was important for right-wing voters, and it was important for Northern Greece, but not for everybody. Therefore, I think what happened with possibly, it remains to be seen, and I think we need to do more analysis to find out what exactly happened. But my impression is that this issue had the following effect. It strengthened and solidified the right-wing vote, so it gave even more arguments to those people who wanted to vote Nea Dimokratia or wanted to vote against Syriza, and also strengthened Nea Dimokratia in the north. This issue played a role in the north. But even in that case, for northern Greece, it was not uniform influence. For example, Central Macedonia and Eastern Macedonia, we saw that Nea Dimokratia increased its difference from Syriza significantly. But Western Macedonia, we saw that the damage was not that big for Syriza. So it's an issue that played a role, but no, it was not the determining one for the defeat of Syriza. С оглед на тоа што изборите во Грција се очекуваат на крајот на јуни, главното прашање што се поставува овде во нашава земја е ако земјава не добие одлука за почеток на преговори на Европскиот Совет во јуни, тогаш како кон ова прашање ќе се постави веќе се поизвестно новиот грчки премиер Мицотакис? I think the leader of the opposition has not said that they will try to block the start of the accession negotiations of North Macedonia. He has said that he will use veto whenever necessary during the accession negotiations. So according to the official position of New Democracy, the start of the accession negotiations is not in danger, but it remains to be seen how relations will develop, will evolve during the accession negotiations. However, there are opposing views within Nea Dimokratia. There are important segments and important figures within the party who would like to have a stronger, more rejectionist policy towards North Macedonia. And these are important figures within the party. And I would say there are even, to some extent, two different views within the party. The view which is more moderate and it's held by the leader and important figures, and another view which is even a bit more hardline, which is held by the former prime minister and other important figures in the party. It remains to be seen what will be the balance of power between these two options. But after this big victory in the European elections, which I expect to be replicated in the general elections, I think the new prime minister, the next prime minister, Mitsotakis, will have the upper hand, and for a while he will be in position to set his own terms on everybody within the party. And if he will want to follow a moderate policy on the issue of North Macedonia, I expect that for a while he will be in position to do that. But remains to be seen, of course, after the elections. Професор Маркулас, благодарам за гостувањето во 360 степени. А како илустрација на ова што го зборуваше професорот Армаколас, предлагам да го видиме одговорот на Мицотакис, даден пред околу две недели на прашање на новинар во Грција за тоа дали планира да стави вето на одлуката за почеток на пристапни преговори со Северна Македонија, ако тој биде во позиција да решава како премиер. Κύριε Πρόεδρε, τον περασμένο Ιούνιο, στο Συμβούλιο Γενικών Υποθέσεων, η κυβέρνηση Τσίπρα υποστήριξε την έναρξη των ενταξιακών συνομιλιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τη Βόρεια Μακεδονία. Τότε, τουλάχιστον τρεις χώρες, η Γαλλία, η Ολλανδία και η Δανία, έθεσαν βέτο στη χορήγηση ημερομηνίας έναρξης των συνομιλιών, με αποτέλεσμα η σχετική απόφαση να μετατεθεί για το φετινό Ιούνιο. Εφόσον η Νέα Δημοκρατία γίνει κυβέρνηση και το θέμα επανέλθει, θα συνταχθείτε με αυτές τις χώρες και θα ασκήσετε βέτο ή όχι? Θα εξετάσουμε την κατάσταση όπως θα έχει διαμορφωθεί τότε, κυρία Κρουστάλη. Γνωρίζετε ότι δυστυχώς, αν ερμηνεύσει κανείς αυστηρά τη Συμφωνία των Πρεσπών, η χώρα μας δεν έχει τη δυνατότητα να βάλει βέτο στην έναρξη ενταξιακών διαπραγματεύσεων
για την γειτονική χώρα. Έχει όμως προφανώς τη δυνατότητα κατά τη διάρκεια της συζήτησης των 35 κεφαλαίων να προβάλλει αντιρρήσεις και να βάλει βέτο καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας. Από και πέρα, για το ζήτημα αυτό θα επαναλάβω ότι ο κύριος Τσίπρας είναι υπόλογος απέναντι στην ελληνική κοινωνία και απέναντι στον ελληνικό λαό για μια κακή συμφωνία την οποία υπέγραψε με τους γειτονές μας, η οποία για πρώτη φορά αναγνώρισε μακεδονική εθνότητα, μακεδονική ταυτότητα, μακεδονική γλώσσα, δεν προστάτευσε ούτε καν τα μακεδονικά προϊόντα της Βορείου Ελλάδος. Έχω παρουσιάσει αναλυτικά τα βήματα τα οποία θα ακολουθήσουμε για να μετριάσουμε τις αρνητικές επιπτώσεις αυτής της συμφωνίας. Με πρώτο και σημαντικότερο βήμα, την ενίσχυση του μπραντ της Μακεδονίας μας, αυτού που αποκαλώ εγώ της πραγματικής Μακεδονίας, σε συνεννόηση με τους περιφερειάρχες Κεντρικής Μακεδονίας, Ανατολικής Μακεδονίας και Ηπείρου και Δυτικής Μακεδονίας. Θα προστατεύσουμε το μπραντ Μακεδονία, κυρία Κρουστάλη, μας ανήκει εξάλλου. Και θα προστατεύσουμε επίσης και όλες τις ελληνικές επιχειρήσεις, οι οποίες σήμερα βρίσκονται απολύτως ξεκρέμαστες από μια κακή συμφωνία, η οποία δεν προστάτευσε τα συμφέροντά τους.